Одбојкарите на Штип Угода го запишаа првиот триумф во финалната серија од Првата машка лига, совладувајќи го актуелниот шампион Струмица со убедливи 3-0 во сетови, 25-21, 25-23 и 25-15, пред својата публика во салата Јордан Мијалков во Штип. Со оваа победа, штипскиот тим го намали водството на противникот на 2-1 и ја продолжува борбата за шампионска титула, која сега сигурно ќе се решава најмалку во четири натпревари. Точно така, почнавме малку полошо, да речем, во оваа финална серија. Првиот сет на првата утакмица на домашен терен изгубивме 3-1, но не се откажавме, таму отидовме, влеговме лабаво во првиот сет, игравме пет сета, беше доста напорно, лош пораз исто така на гостински терен. Но полека, но сигурно се вративме, еве, атмосферата беше добра, не се откажувавме, бевме сигурни во нашиот квалитет. Вчера игравме еден, морам да кажам, добар натпревар за сите нас, и поединечно, а и тимски. Покажавме карактер во првите два сета, беше доста густо, поготово во вториот сет, се играше на разлика. Третиот сет веќе беше рутински, а тие мислам дека дојдоа малце порастеретени некако, очекуваа дека лесно ќе не добијат, дека имаа водство 2-0. Се надевам дека ќе се вратиме, дека ќе изиграме на високо ниво исто така во Струмица и дека ќе имаме мајсторка во Штип. Тимот предводен од Кристијан Ристевски одигра мотивирано и максимално фокусирано, бидејќи одбојкарите беа свесни дека немаат право на грешка. Штип Угода ја презеде иницијативата уште од почетокот и не дозволи Струмица да ја наметне својата игра. Гостите во сите сетови беа принудени да бркаат резултат. Ако синоќи Струмица триумфираше, ќе ја одбранеше титулата, а во салата беа подготвени пехарите и медалите. Па сигурно, сигурно имаше притисок, но мислам дека ние одлично се изборивме со тоа. Мислам дека можеме да играме под притисок, знаеме да играме под притисок. Знаеме дека купот го добивме, исто така беше еден натпревар. Секогаш кога треба да се одигра сезонава, ние одигравме, така беше и синоќа. Така да не се ни сомневам дека можеме да изиграме уште една добра партија во Струмица. И во главно мислам дека имаме реално убави шанси. Како што кажавте, губевме 2-0, но некако ја свртивме цела таа енергија на наша страна, ги отворивме картите. Немавме што да изгубиме, удривме силен сервис, изигравме добар меч и го добивме. Штипјани доминира, Затмар имаше 18 поени, токму Арсов имаше 12, а Багаев имаше 10 поени. Кај гостите најрасположен беше Владо Милев со 9 поени. Арсов очекува поддршка од штипската јавност и навивачите и во струмичката сала Парк. Сигурно да, се изненадив, минатите две средби што ги игравме во Струмица, игравме по пет сета. Така што имаше доста, доста публика штипска за нас, така да очекувам и во понеделник исто така да има доста посетеност. Четвртиот натпревар е закажан за понеделник во салата Парк во Струмица со почеток од 19 часот.